Во новото издание на Digi Plus зборуваме за новата опција на Windows 11 која може да користи камера од вашиот мобилен телефон. Бесплатната апликација за паметен часовник која што ќе го направи во компјутерски глушац. Ке се возиме со робот такси без возачи кои секојдневно превезуваат патници во Лос Анџелес и градовите на полуостровот јужно од Сан Франциско. Производителот на хуманоидни роботи Figure најави соработка со OpenAI, а доби поддршка од Джеф Безос и технолошки гиганти. Популарната игра Call of Duty со голема најава за својата мобилна верзија во новото ажурирање за неколку дена. Почнуваме со новите Digi вести. Добро дојдовте во новото издание на Digi Plus во нови 30 минути посветени за новите информации во дигиталната индустрија. И оваа недела беше бурна, посебно со хаосот со падот на социјалните мрежи на Мета, но исто така исполнета со многу новитети кои ни нудат најразлични иновации, а дел од нив дефинитивно во блиска иднина ќе станат дел од нашето секојдневие, но ќе направат и широка примена во светот. Почнуваме вака. Благодарение на новата функција која Microsoft планира да ја воведе во некој од следните ажурирања на Windows 11, веќе нема да има потреба да купувате камери за вашиот компјутер, туку едноставно да ја користите од вашиот мобилен телефон. Дека ова ќе биде навистина интересно, покажуваат и коментарите од оние кои што ги тестираат можностите за новата функција. Па да погледнеме како тоа ќе изгледа во пракса. Благодарение на новата функција, корисниците на Windows 11 ќе можат да ги користат своите телефони или таблети со Android како веб камера. Корисниците со тестирање на Windows 11 можат да ги користат своите телефони или таблети како веб камера, но под еден услов: нивните уреди да имаат Android верзија 9 или повисока и да ја имаат инсталирано најновата верзија на апликацијата Link to Windows. Со оваа функција ќе можете бежично да уживате во висококвалитетната камера на вашиот мобилен уред, на вашиот компјутер, со дополнителна флексибилност. Некои од можностите вклучуваат префрлување помеѓу предната или задната камера, паузирање на преносот и користење на специјални ефекти кои се нудат по модели на вашиот телефон, објаснуваат од Microsoft. За да ја искористите оваа функција, Microsoft појаснува дека е неопходно да отидете во Settings, потоа Bluetooth in Device и Mobile Device и на крајот кликнете на Manage Devices и дозволете компјутерот да се поврзе со вашиот уред со Android. Microsoft исто така ги повика сите тестери да испробуваат оваа функција и да пријават потенцијални грешки до нив во Feedback Hub. Функцијата се очекува да стане достапна за сите во едно од следните надградби на Windows 11. Кога сме веќе кај новитетите и иновациите кои сигурно ќе најдат широка примена во иднина, ќе се задржиме на иновацијата која што го претвора вашиот паметен часовник во маус, тоест во глувче понашки. Double Point е единствена компанија во индустријата која обезбедува софтверско решение за ова. А што е најдобро, апликацијата е целосно бесплатна. Ги имаме деталите за вас. Користејќи ја технологијата за гестови, апликацијата Wow Mouse на Double Point му овозможува на вашиот уред за носење да ги контролира вашите уреди, слушалките за AR, па дури и кукните светла со помош на еден допир со прстот. Коосновачот и главниот технолошки директор на финската стартап Double Point ја демонстрира ефикасноста на својата технологија со гестикулации со допир, овозможено со Bluetooth, на Светскиот конгрес за мобилни телефони во Барселона. Преку паметниот часовник врзан за неговиот зглоб, Ху може да се претвори во човечки компјутерски глушац, давајќи му мог да ги контролира прекинувачите низ дома или да ги регулира своите уреди на далечина. Ако само го вклучите овде, ќе видите дека реагира на моите допири со прстите, а тоа е во основа она што предизвикува кликнување, вели Ху. Од лансирањето на сајмот за потрошувачка електроника во Лас Вегас во јануари, бесплатната апликација за контрола на допир Wow Mouse на Double Point може да се пофали со повеќе од 30.000 корисници на Android со Samsung Galaxy 4, 5, 6 паметните часовници. Со зголемување од 20% во неделните преземања, компанијата очекува бројката значително да се зголеми, откако официјално ја објави својата интеграција со паметните часовници Google Pixel 2 на MWC минатата недела.
Почетниот успех на апликацијата е уште позабележителен со оглед на неговото потекло како студентски проект. Во моментов ние сме единствената компанија во индустријата која обезбедува софтверско решение, вели извршниот директор и коосновач на DoublePoint. DoublePoint го лансираше својот софтвер за да им овозможи на другите во индустријата да го интегрираат во нивните платформи, при што корисниците ќе имаат бесплатна можност да ја преземат апликацијата WowMouse. Во моментов ние сме единствената компанија во индустријата која обезбедува софтверско решение за ова, што се разбира е многу интересно за многу. Технологијата со гест на допир се повеќе се прифаќа како концепт за просторно пресметување, спојување на реалноста со искуства во 3D средини, како што беше потврдено со неодамнешното лансирање на Vision Pro на Apple претходно овој месец. Сметаме дека WowMouse е екранот на допир на тридимензионалниот свет, изјавуваат од компанијата. Одлична апликација која верувам дека сите после емисијава што поседувате паметен часовник, ке си ја инсталирате. А сега одвојуваме време за уште една иновација која што ќе ве остави без коментар. Дали би се возеле со такси без шофер? Дека робот такси возилата веќе стануваат и реалност, ќе ви презентираме сега. Луѓето во Лос Анџелес и градовите на полуостровот јужно од Сан Франциско веќе имаат можност да ги користат овие нови такси услуги и да доживеат неверојатно искуство. Следниве минути заедно ќе се повозиме во робот такси, па да видиме и ние колку ќе биде тоа пријатно или не. Калифорниските власти дадоа дозвола на компанијата Waymo да ги прошири услугите на својата флота робот такси без возач во Лос Анџелес и градовите на полуостровот јужно од Сан Франциско. Waymo во собственост на Google исто така управува со услугата во Феникс од 2020 година, а деновиве доби дозвола од компанијата за јавни комуникацијски услуги во Калифорнија да ги прошири операциите на самоуправувачки такси надвор од Сан Франциско. Автомобилите на компанијата станаат доста вообичаени на улиците на Сан Франциско, иако не се универзално популарни, а познато е дека ненадејното застанување го отежнува сообраќајот. Калифорниските власти одзедоа лиценцата за услугата робот такси на конкурентскиот General Motors, откако ги прогласија за опасни автомобилите без возачи што ги превземаа патниците низ Сан Франциско. Роботакси на фирмата Cruise, со која управува GM, прегазил пешак во кој удрил друго возило управувано од маж. Роботаксито застанало, а потоа се блокирало, па морало да биде подигнато за да се ослободи повредениот кој лежал под задното тркало. Официјални лица во округот Сан Матео и Лос Анџелес се спротивставија на проширувањето и сакаат повеќе локални информации за тоа како може да функционира роботаксито. Кога веќе навлеговме во темата за роботиката и нивната примена во такси возилата, ќе се задржиме и на производителот на хуманоидни роботи Figure, кој најави соработка со OpenAI, а доби поддршка од Jeff Bezos и технолошки гиганти. Еве што опфаќа оваа соработка вредна $675 милиони. Figure е стара, помалку од 2 години и засега не е комерцијален производ, но ги убедува влијателните потрошувачи на технолошката индустрија да ја поддржуваат нејзината визија за испорака на милиарди роботи слични на луѓе, на работните места и домови во светот. Производителот на ChatGPT OpenAI се обидува да ги спои своите системи за вештачка интелигенција AI во телото на хуманоидни роботи, како дел од новиот договор со стартапот за роботика Figure. Figure со седиште во Санивейл, Калифорнија, го објави партнерството во четвртокот вредно $675 милиони со група која го вклучува основачот на Amazon Jeff Bezos, како и Microsoft, производителот на чипови Nvidia и оделенијата за финансирање на стартап компании на Amazon, Intel и OpenAI. Со ова можеме да ги натераме роботите да извршат работа што луѓето не сакаат да вршат бидејќи имаат недостиг од кадар на одредени позиции. Со тоа можеме да продадеме милиони хуманоидни, можеби милиарди, изјави извршниот директор на Figure Брет Адкок за Associated Press минатата година.
За OpenAI, кој се занимава со истражување за роботиката пред да се фокусира на големите јазични модели во вештачката интелигенција, што го поттикнуваат ChatGPT партнерството, ќе отвори нови можности за тоа како роботите може да помогнат во секојдневниот живот, рече Питер Велиндер, заменик на компанијата од Сан Франциско, председател на производ и партнерство во писмена изјава. Финансиските услови на договорот помеѓу Figure и OpenAI не беа откриени. Она што е познато за соработката открива дека OpenAI ќе изгради специјализирани модели на вештачка интелигенција на хуманоидните роботи на Figure, најверојатно базирани на постоечката технологија на OpenAI, како што се моделите за јазикот ChatGPT, генератор на слики DALL-E и новиот видеогенератор Sora. Тоа ќе помогне да се забрза комерцијалната временска рамка на Figure со тоа што ќе му возможи на неговите роботи да обработуваат и да судуваат од јазикот, според најавата на Figure. Компанијата во јануари објави договор со BMW да ги стави своите роботи да работат во фабриката за автомобили во Спартанбург, Јужна Каролина, но се уште не е утврдено како и кога ќе се користат. Кога се работи за фабричките и поголемите роботи, тие се разликуваат од оние кои што се комерцијални, бидејќи се дизајнирани само за корисноста, обликувани според потребите. Повеќето роботи вработени во фабрички или магазински задачи може да имаат некои карактеристики слични на животните, роботска рака, држачи на прсти или дури нозе, но не се навистина хуманоидни. Тоа е делумно затоа што на инженерите по роботика им беа потребни децени да развијат ефикасни роботски нозе и раце. Извршниот директор на OpenAI Сем Алтман навести обновен интерес за роботиката во подкастот чиј домакин беше коосновачот на Microsoft Бил Гейтс и објавен на почетокот на оваа година, во кој Алтман рече дека компанијата почнува да инвестира во перспективни хардверски платформи на роботика, откако претходно се откажа од сопственото истражување. Започнавме роботи премногу рано и затоа моравме да го ставиме тој проект во мирување, му рече Алтман на Гейтс, истакнувајќи дека имале проблеми со лоши симулации и кршење тетиви, кои го одлекуваат вниманието од другата работа на компанијата. Сваќавме се повеќе и повеќе во текот на времето дека она што на вистина ни треба се интелигенцијата и сознание. А потоа можеме да откриеме како можеме да го прилагодиме на физичката состојба, рече тој. Очигледно многу брзо ќе имаме и колеги роботи на работните позиции околу нас, но да се надеваме дека тоа нема да биде баш нашата, нели? Играта за која што ќе зборуваме по рекламите е новото продолжение на Call of Duty, а го имаме и датумот за нејзиното излегување. Се гледаме за кратко по кусата пауза. Еве назад после рекламите во новото издание на Диги Плюс на Телма телевизија, како и секоја недела 30 минути посветени за новите диги вести, иновации и се оно што е поврзано со дигиталниот свет, но исто така посветуваме внимание и за геймингот. Голема најава пристигнува од Activision, која ја помина изминатата година поправајќи грешки и собирајќи повратни информации од тестерите. Сега со сигурност може да се пофалат со одличното продолжение на играта Call of Duty Warzone Mobile, која што ќе биде промовирана за неколку дена за корисниците ширум светот. Еве што да очекувате. Call of Duty Warzone Mobile се очекува да биде промовирана ширум светот на 21 март по ограниченото издание минатата година. Играта ќе биде бесплатна и достапна на iOS и на Android со мапите на Verdansk и Rebirth Island и заедничка прогресија со Call of Duty Modern Warfare 3 и Call of Duty Warzone на компјутер и конзола. Копрогресијата значи дека можете да заработите HP на мобилен, што ќе придонесе за нивото на вашиот плеер и борбената пропусница на мобилен, компјутер и конзола.
Има и значителна прогресија на нивото на оружје, така што можете да го користите оружјето додека сте мобилни и далеко од вашиот телевизор или монитор. Картата на Верданск со 120 играчи ќе биде достапна на Call of Duty Warzone Mobile, каде што мора да елиминирате противнички играч за повторно распоредување на надпревар, доколку ве избришат. Овде е достапен остров и за 48 играчи со правила на Resurgence, така што може слободно да се вратите додека еден од вашите соиграчи е се уште жив. Несомнено, оваа мапа е помеѓу најбараните на денешницата, според светските анкети, а истата се очекува да се врати и за корисниците, односно геймерите кои играат преку компјутер или на PlayStation. Можете исто така и да пристапите до други карти за повеќе играчи на Call of Duty. Activision додаде и многу приспособувања за мобилно искуство, со поддршка за контролорот доколку сакате да ги избегнете контролите на екранот. Можете исто така да ги прилагодите и виртуелните џојстици, а има дури и режими за изvedба или графика иста како играта со конзола. Раните слики од екранот од верзијата за преглед на Call of Duty Warzone Mobile покажуваат дека ова не е ваша обична мобилна игра. Нивото на детали и перформанси се споредени дури и со конзолните верзии на Call of Duty. Activision ја помина изминатата година поправајќи грешки и собирајќи повратни информации за Call of Duty Warzone Mobile за време на фазата на ограничено играње во земјите како Австралија, Чиле, Норвешка, Шведска, Германија и Малезија. Ова време поминато со нашите играчи со ограничено издание се покажа непроценливо во десетици големи ажурирања, илјадници поправени грешки и додадени нови содржини и функции, велат од Activision. Имајќи предвид дека Call of Duty Mobile беше едно од најголемите мобилни лансирања досега со 100 милиони превземања, Warzone Mobile може да биде уште еден голем хит за Activision. 50 милиони играчи веќе се претходно регистрирани за превземање на Warzone Mobile. Може да се регистрирате однапред за Call of Duty Warzone Mobile на главната веб локација на Call of Duty, а и ако се регистрирате пред да се појави во светот, ќе отклучите скин, нацрт на оружје, винил и амблем кој ќе ги користите во играта. Gas is inbound. Marking new safe zone. Верувам дека уживавте во сите содржини, од гейминг па се до оние иновации и гаджети кои што беа испромовирани и актуелни изминатава недела. Ке се потрудиме да бидеме актуелни и следното издание на Digi+. Она што го пропуштивте, можете да го најдете во целост, што се однесува до емисијата на нашиот YouTube канал DigiTV MK, а исто така следете ги нашите социјални мрежи DigiTV MK на Instagram и на TikTok. Таму ќе има интернетни изненадувања за сите вас. Со новите вести се гледаме следната недела во истиот термин. Секој добро и убав остаток од денот.